Добра вечер. Киро Кировски од Штип, Самет Абдурамани од Тетовско Дебарце и Муртезани Рамадан од Тетовско Камењане се тројцата загинати македонски државјани во сообраќајната несреќа што се случи доцна синоќа околу 23 часот кај Шимановце во близина на Сремска Митровица, потврди Борислав Пуповац, истражен судија од Општинскиот суд во Сремска Митровица. Несреќата се случила кога автобус на Скопската туристичка агенција Хисар Туризам, што патувал на релацијата Љубљана-Скопје, од засега неутврдени причини излетел од патот. Во несреќата се повредени уште 15 патници, од кои тројца се со потешки повреди. Повредените се хоспитализирани во здравствениот центар во Сремска Митровица. Според истражниот судија Пуповац, можна причина за несреќата се лошите временски услови. За време на несреќата врнел замрзнат дожд.